Над 18 километри изградени, поправени улици и патишта како во градот, така и во селата, штипските локални власти реализирале за изминатите две години, тврди градоначалникот Благој Бочварски. Ова не е мал потег во подобрување на локалната сообраќајна комуникација, а особено релацијата село-град. Последната најголема инвестиција која што имавме во поголем обем беше инвестицијата на локалниот пат кон Почивало. Заедно со двете делници кои што ги реализиравме, имам инвестиција таму некаде од над 25 милиони денари. И покрај актуелната состојба, градежната офанзива не застанува. Се настојува со проекти остатокот од локалната патна мрежа, но и улиците во селските населби, особено руралниот дел, да добијат современа урбана форма. Добивме грант од страна на UNDP за изработка на проектна документација за продолжување на булеварот Партизанска во Штип. Знаете дека тој е патот и стариот пат кон Кочани или кон Карбинци општина. Продолжуваме и со сите останати населени места, имам аплицирано и кон повеќе други села во градот со техничка документација и по завршувањето ќе информираме јавноста каде продолжуваме со реализација. Во меѓувреме, мештаните од руралните села постојано укажуваат на проблеми во подобрување на сообраќајната комуникација. Од Кала Петровци очекуваат довршување на изградбата на тамошниот локален пат. Дали може да се пуше булдожер од патот за Костур што оде за Почивало до Кала Петровци? Бочварски со ветувачки тонови дека овој проблем од безмалку половина километар наскоро ќе се реши. Ќе го решаваме и проблемот со Кала Петровци со порамнување во прва фаза и делумно тампонирање со цел да имаат подобар пристапен пат жителите од ова населено место. Досега, како со свои, така и со средства од европските фондови и владата, општината во ревитализација на локалната патна мрежа потроши околу 3 милиони евра.